Почнувајќи од 1 јули 2013 година, тримесечните ДДВ обврзници имаат законска обврска ДДВ пријавите и даночните биланси за данокот на добивка да ги поднесуваат до Управата за јавни приходи по електронски пат, преку системот Е-даноци. Заради навремено усогласување со законските обврски и новините во даночното работење, им се препорачува на обврзниците и сметководствените бироа да не го чекаат последниот рок и да преземат чекори за регистрација на системот Е-даноци. За регистрација и користење на Е-даноци потребно е, доколку веќе поседуваат токен за користење на електронските услуги на други институции и банки во Македонија, истиот да го користат и за Е-даноци, но само доколку е издаден од овластена куќа. За пристап и непречено работење со Е-даноци потребна е минимална интернет конекција, а електронската пошта со која обврзникот се регистрира на Е-даноци треба да е валидна и истата со онаа која се води во Централниот регистар на Република Македонија. Тримесечните ДДВ обврзници кои се веќе регистрирани на стариот систем на Е-даноци, задолжително треба да извршат миграција кон новиот систем, информираат од Управата за јавни приходи.